Добар ден. На почеток сме на ново продолжение од Фактор здравје. Ве поканувам и денеска да бидете докрај со вашата здрава навика. Еве го представувањето на емисијата. Ендокриниот систем представува систем на жлезди со внатрешно лачење кои што се одговорни за лачење и за создавање на хормони кај секој човек. Оно што е важно да се спомене за хормоните е фактот дека тие се, би рекол, гласници кои што влегуваат во крвотокот и се одговорни за активностите и регулирањето на метаболизмот кај секој човек. Отстапувањето од оваа рамнотежа, би рекол, или хормоналниот дисбаланс може да предизвика многу состојби и болести кај човекот, а во таа насока се и синдромот на полицистични јајници, тема кон која што денеска ќе се осврнеме во Фактор здравје. Дополнително би рекол уште еден интересен факт за синдромот на полицистични јајници е податокот дека токму оваа состојба е водечка причина за неплодност или инфертилитет пред секој жените, кој што понатаму остава последици во текот на животот. Но добрата работа е дека овој синдром или оваа состојба може да се третира, успешно да се надмине и во крајна линија да се донесе она што секој човек пред се жена и мач го посакуваат, а тоа е здравото потомство. Денешната тема во Фактор здравје синдром на полицистични јајници преку своето богато научно и клиничко искуство ќе ви ја презентираме преку разговорот со доцент доктор Саша Јовановска Мишевска, субспециалист ендокринолог и воедно медицински директор во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за ендокринологија, диабетес и метаболички нарушувања, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Професорке, добар ден, добро дојдовте во Фактор здравје. Како сте и што има ново? Претпоставувам дека и нормално веќе работите. Добар ден, благодарам на поканата. Секако дека сите овие денови се сретнуваме со малку зголемен број на пациенти, пред се поради тоа што голем дел од нив поради вирусот со корона не успеа да дојдат на редовните прегледи, така да во овој момент навистина работиме и имаме се поголем број на пациенти. Да, ви благодарам за вашето присуство, а во контекст на представувањето да споменам дека и доцент доктор Саша Јовановска Мишевска и дел од научниот кадар на медицинскиот факултет во Скопје, кој што пак е дел интегрален од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје. Двете телефонски линии за контакт со вас ги отвораме на 609-1925 и 609-1924. Слободно можете да поставите прашање или споделите искуство во контекст на темата која што ви ја нудиме, а е насловена синдром на полицистични јајници. Подсетувам, оваа тема ќе ви ја презентираме преку разговорот со доцент доктор Саша Јовановска Мишевска, субспециалист ендокринолог. Оно што е интересно, бидејќи го спомена фактот дека хормоните се многу важни во однос на балансот во човековиот организам, како вие дефинирате оваа хормонална болест или болест на метаболизмот и што всушност представува синдромот како ентитет, како поим? Па, кога говориме за синдром на полицистични јајници, всушност говориме за една комплексна ендокринолошка состојба која може најразлично да се манифестира кај пациентките. Голем дел од пациентките се јавуваат поради нередовности во менструалниот циклус, а овие нередовности во менструалниот циклус всушност покажуваат дека не настанува овулација, односно не настанува адекватно созревање на јајната клетка кај жената. Но не е само нередовниот менструален циклус причина ради која што пациентките се јавуваат кај нас, напротив, голем дел од нив имаат и така наречен хормонален дисбаланс, односно многу повеќе се ствараат машки хормони отколку женски хормони во јајникот на жената. И овие машки хормони предизвикуваат и голем дел на, да речеме, естетски проблеми од аспект на зголемена влакнавост може да се јави кај пациентките, може да се јават акни, може да се јави намалување на косматоста од андроген тип, ја нарекуваме ние, или машки тип на губиток на косата кај жената. А од друга страна, исто така, пациентките можат да имаат и бројни метаболни пореметувања, кои што се пред се поврзани со една состојба на инсулинска резистенција, би ја нарекла, односно 70% од пациентките кои што имаат полицистичен овариален синдром можат да бидат и
со зголемена телесна тежина, а оваа зголемена телесна тежина прави дополнителен проблем во тој во потенцирање на тој хормонален дисбаланс што го имаме кај пациентките. Значи, реков едно комплексно заболување кое што се манифестира на повеќе начини. Постојат неколку критериуми кои што ни укажуваат дека станува збор за полицистичен овариален синдром. Еден критериум се нередовните менструални циклуси, односно отсуството на овулација на јајната клетка. Втор критериум се клинички знаци кои што укажуваат дека имаме вишок на машки полови хормони во циркулацијата. И трет критериум се овие метаболни нарушувања, односно инсулинската резистенција, која што можеме да ја докажеме кај 70% од нашите пациентки. Во зависност од тоа кој клинички синдром или ентитет доминира, зависи и тоа каде за прв пат ќе се обрати пациентката за консултација. Голем дел од пациентките кои што на пример имаат само козметички проблем, да речеме дека се тоа акни во прашање или зголемена влакнавост, ќе се обратат кај кожен лекар, кај дерматолог, па дерматологот ги препраќа за хормонска евалуација кај нас. Дел од пациентките кои што имаат проблем со нередовни менструации, споменавте дека е овој синдром еден од водечките причини. А и водечки според статистиката за неплодност. Водечка причина за, ние го нарекуваме субфертилитет или намалена плодност и намалена можност за зачнување, ќе се јават овие пациентки на гинеколог, па гинекологот, ако утврди дека постојат и, еве ги гледаме овде, полицистични јајници, односно присуство на повеќе мали цисти на јајниците, може исто така да се посомнева дека станува збор за овој полицистичен овариален синдром и да ги препрати пациентките кај нас. За секоја пациентка која што има синдром на полицистични јајници, неопходно е една комплетна евалуација да се направи на хормонскиот статус кај пациентката, не само да утврдиме дали има вишок на машки полови хормони, туку треба да ги исклучиме и сите други состојби кои што можат да доведат до нередовен менструален циклус, а се поврзани со хормонската секреција. Треба да се исклучи болест на тироидната жлезда, треба да се исклучи болест на надбубрежните жлезди, евентуално присуство на малигнитет на овариумите. Значи, од тој аспект мораме да ги испитаме сите хормонски параметри кои што би ни укажале на ова заболување. А бидејќи споменав на почетокот, голем дел од пациентките се и со зголемена телесна тежина, имаат инсулинска резистенција, која понатаму представува ризик жената да добие и диабетес мелитус во тек на животот. Токму поради тоа и евалуација на овие метаболни параметри, како што се вредноста на инсулинот, вредноста на шекерот во крвта, и вредностите на маснотиите во крвта, се дел од диагностиката на синдромот, посебно кога имаме пациентка која што е со зголемена телесна тежина. Таквите метаболни пореметувања кои што ги гледаме во склоп на овој полицистичен овариален синдром, реков, можат да бидат ризик за појава на многу метаболни нарушувања подоцна во тек на животот кај пациентката, како што се диабетес мелитус, како што е нарушена синтеза на маснотиите во крвта и покачено ниво на маснотии во крвта. А овие маснотии, ова инсулинска резистенција доведуваат и до појава на почести кардиоваскуларни заболувања кај пациентките. Бидејќи убаво го опишавте овој синдром, уште еднаш да објасниме, синдром објаснува нешто што повеќе како ризик фактори зафаќа повеќе системи, кажавте и во однос на клиничката слика, тука мултидисциплинарен е пристапот, не мора по автоматизам, нели на гинеколог да се оди доколку жената го има синдромот, рековте дерматолозите, вие ендокринолозите, но она што е сигнификантно, дали жените кои што имаат прекумерна телесна тежина по автоматизам се најризични за појава на овој синдром или имаат друга група на жени кои што исто така се под ризик за ваква појава?
Па заболување тоа е едно од најчестите заболувања кои што ги гледаме во кај жените во репродуктивниот период. Меѓутоа споменавме е комплексно и постојат повеќе фактори на ризик. Точната причина за настанување на заболувањето се уште не можеме да ја детерминираме, не можеме да ја одредиме, но се знае дека можеби 40% се генетски фактори кои што сме ги наследиле од родителите, но остатокот 60% се фактори на околината ги нарекуваме. И токму или стекнати, или стекнати фактори, а еден голем проблем е токму и дебелината, односно дури и денес почесто гледаме пациентки со ваков синдром токму поради се мисли нездравиот начин на живот, односно неадекватниот начин на исхрана, исхрана која што е богата со шекери, со заситени масти, нередовен начин на исхрана кој што доведува до здебеленост. Дебеленост ке потенцира и метаболни проблеми кај жената. Така да не можеме да дефинираме еден фактор и да кажеме поради ова се јавува заболувањето, меѓутоа синдроме, како што кажавте, значи може да бидат афектирани најразлични системи во организмот. И реков, зависно од тоа како ќе се манифестира на почетокот, пациентката потребно е да биде евалуирана не само од страна на ендокринолог, потребно е да биде евалуирана и од страна на гинеколог, од страна на дерматолог, доколку има козметички проблеми. Е сега, кога говориме за вишокот на машки полови хормони, овој вишок на машки полови хормони всушност е одговорен за најголем дел од тие видливи проблеми или визуелно што се презентираат, како што се на пример акните кои што може да се јават, тоа не се оние пубертетски акни или акни кои што се јавуваат во адолесценцијата, туку може да се јават и покасно во текот на животот, најизразени се на лицето, може да се јават и на грбот. И кога говориме за зголемена влакнавост, зголемената влакнавост велиме дека е влакнавост од машки тип, односно наоѓаме влакнавост кај жената на места кај кој што не е карактеристично да имаме влакненца кај жената. Таква влакнавост може да се јави на надусниците, во пределот на брадата, на градите, во пределот меѓу градите, над папокот може да има зголемена влакнавост, на надколениците, во глутеалната регија велиме. Значи, не секоја влакнавост ја нарекуваме хирзутизам или машки тип на влакнавост која што ќе се јави кај пациентката, туку токму во оние зони кои што ги нарекуваме андроген сензитивни, или тоа се зони кај кои што кога имаме вишок на тестостерон се потенцира раст на влакнавост. Или таа машкост изразена. Так, точно. И третата, да речам, работа поврзана со вишокот на машки полови хормони, тоа е губиток на влакнавоста, односно на косата, алопеција се нарекува тоа, меѓутоа токму во онаа зона во која што и мажите губат влакнавост, значи во зоната на во челната зона и нагласени нагласени за листоци, токму така. Е сега овој дисбаланс на хормони прави проблем и во менструалниот циклус, значи немаме една убава, да речам, динамика на женските хормони и токму поради тоа може да изостане овулацијата, односно да не се создаде убава јајцеклетка која што ќе може да се оплоди. Да се искористи на некој да начин. Се, токму така, за репродукција. Токму така. Всушност, јајниците кои што стварат вишок на машки хормони, стварат повеќе јајни клетки кои што ќе почнат да се развиваат. Но овие јајни клетки никогаш не се развиваат до крај, туку остануваат во фази на прерани фази на развиток и можеме да ги видиме како многу присуство на многу топчиња на дворешната страна на јајникот, да. Дури и на магнетна резонанца кога ќе се... Значи тоа не се цисти со течност некоја исполнета? Се цисти, да. Со многу малецка, малку, со мала содржина на течност, но карактеристично е тоа што се мали, значи под 5 милиметри може да бидат, најмногу до 10 милиметри. И треба да имаме повеќе такви цисти во јајникот, за да кажеме дека станува збор за полицистичен јајник. Но
самото присуство на полицистичен јајник не значи дека пациентката има и полицистичен оваријален синдром. Значи, можно е во некоја фаза од менструалниот циклус да се јават вакви повеќе цистички во јајникот, кои што понатаму во текот на менструалниот циклус ќе прснат и нема да направат трајни последици. Но доколку имаме присуство на полицистичен јајник, со пропратни промени во хормонското милје кај пациентката, и со такви, да речам, метаболни абнормалности, во тој случај зборуваме за ваков полицистичен оваријален синдром. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Ке направиме пауза за реклами, пауза по која што вие сте добродојдени и натаму да останете докрај со Фактор Здравје. И секако, доколку имате интерес, слободно да ни се јавите во продолжение. Подсетувам дека на 609-1925 и 609-1924 ве очекуваме и денес каде ни се придружите и активно во живот да бидете дел од Факторот Здравје. Вашите прашања во контекст на темата синдром на полицистични јајници ги очекуваме и секако одговор ќе добиете од доцент доктор Саша Јовановска-Мишевска, субспециалист ендокринолог и воедно медицински директор во Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за ендокринологија, диабетес и метаболички нарушувања, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Бидејќи споменавте на почетокот и кажавме всушност што представува овој синдром, какви симптоми дава, каква е патогенезата или развојот на заболувањето и кога овие симптоми или дел од нив се веќе видливи? Дел од симптомите можат да се јават уште во адолесценската возраст, значи во тек на пубертетот, но не се секогаш комплетно манифестирани во оваа фаза. Најголем дел од симптомите на овој синдром, всушност пациентката може да ги почувствува во моментот кога ќе сака да забремени, па ете, има подолго време нерегуларни менструални циклуси, подолго време се обидува да забремени, а не може. Ваквите пациентки, споменавме на почетокот, прво ќе се јават на гинеколог, па гинекологот ќе направи евалуација, ќе ги види јајниците на ултразвук и ќе се посомнева за можно постоење на овој синдром. Но кај делот пациентките се за прв пат се манифестира синдромот со етата појава на зголемена влакнавост или појава на акни. Дел од пациентките доаѓаат и на консултација поради дебелината, поради зголемената телесна тежина и неможноста да ослабат. Во која фаза, зависи од тоа всушност што е императив на пациентката во моментот. Ако станува збор за неплодноста, тоа се повеќе се консултациите се повеќе со гинеколозите, кои што ќе советуваат адекватен третман, но голем дел од пациентките доаѓаат и поради другите пропратни симптоми на заболувањето. И во тој случај, всушност постојат и такви се и терапевските одлуки, дали ќе делуваме на неплодноста или ќе делуваме на овој хормонален дисбаланс кој што се јавува кај пациентките и дали ќе делуваме за да го намалиме тој машки вишокот на машки хормони во циркулацијата. Да. Оно што не ве прашав, а се наметнува дали двата јајника се зафатени, еве од вашата пракса и од научен аспект, или може само едниот да е афектиран, значи билатерално или унилатерално да е болеста создадена, односно да биде пред се така да се изведува, односно да дава симптоми. Така, значи обично, пошто станува збор за една хормонална болест, а хормоните, кажавте, делуваат на целиот организам, се одговорни за целиот метаболизам во нашиот организам, обично вакви појава на мали цистички гледаме на двата јајника, но морам да потенцирам дека можно е да имаме и состојба кога нема цисти на јајниците. Значи, не мора јајниците да имаат цисти, а повторно да се јават вакви хормонални проблеми кај пациентката. Полицистични појавата на цисти на јајниците не е единствен критериум према кој што ќе ја дознаеме дијагнозата на полицистичниот оваријален синдром. Значи,
три главни критериуми се оние кои што ги испитуваме, а тоа е дали има пациентката цисти на јајниците, дали има кај пациентката доказ за вишок на машки полови хормони, независно од тоа дали ќе испитаме преку крвта и ќе докажеме вишок на машки полови хормони во циркулацијата или ќе го видиме тој вишок на машки полови хормони преку клиничките знаци како што е зголемена влакна во стакни и алопеција, нередовните менструални циклуси, односно отсутството на овулација. Доколку два од овие три критериуми ги имаме кај пациентката, во тој случај зборуваме за полицистичен оваријален синдром. Значи може кај некои пациентки, така, може кај некои пациентки и да не постојат полицистични јајници како ентитет, но пациентката да има нередовни менструации, односно олигоановулација, односно несозревање на јајната клетка и да има вишок на машки полови хормони и во тој случај повторно говориме за синдром на полицистичен јајник. Она што не е дел од диагностичките критериуми, но е можно битно да се иследи е метаболниот аспект кај пациентката, односно дали кај пациентката има појава на хиперинсулинемија. Таа хиперинсулинемија почесто се јавува кај обезните пациентки и се покажало дека може да допринесе, рековме, за потенцирање на овој хормонален дисбаланс помеѓу машките и женските полови хормони и може да делува, бидејќи хиперинсулинемијата е една од првите фази во развојот на шекерната болест, значи може да делува од аспект на тоа пациентката да добие шекерна болест, токму поради тоа и овие параметри треба да ги изследиме кај пациентката, независно од тоа што не ни се дел од тој диагностички критериум, значи не ни се необходни за диагноза, меѓутоа доколку утврдиме дека кај пациентката има покачен инсулин, покачени маснотии во циркулацијата, тогаш терапевскиот пристап оди во еден друг правец, од аспект на тоа дека се советува здрава исхрана, се советува вклучување на повеќе физичка активност во животот, во секојдневието, токму поради тоа што се покажало дека физичката активност, пред се говориме за умерена физичка активност, добро делува на таа инсулинска резистенција за која што говоревме. Се разбира дека престанок на пушење е императив кај овие пациентки. Всушност, голем дел од проблемите и она што прво се советува, доколку имаме пациентка со зголемена телесна тежина, е да се направи обид да се нормализира телесната тежина, односно да се ослабе. Сите оние фактори кои што рековте се стекнати. Точно, и покажано е дека може да се делува. Да, покажано е дека ако за 10% ја намалиме телесната тежина, голем број од овие метаболни фактори ќе се доведат во ред, да речам, ќе се нормализираат. Да, и пред да зборуваме за терапевските модалитети, се извинувам ако ве прекинав за мислата што сакавте да ја споменете, дали другите хормони се зафатени, рековте се исклучува она што тироидната жлезда може би како проблем го дава и надбубрежната жлезда, но што е со другите жлезди кои што лачат хормони, дали тие пропратно може да прават дополнителен дисбаланс во однос на овој синдром? Како е вашето искуство? Така, значи она што пред се може да доведе до нередовни менструални циклуси е нели овој дисбаланс на женските и машките хормони, полови да. Хормони. Но многу од хормоните во нашето тело можат да направат и да делуваат на нередовен менструален циклус. Рековме тироидната жлезда треба да се испита и да се исклучи заболување на тироидната жлезда, надбубрежната жлезда треба да се испита да се исклучи нејзино заболување. Исто така пролактинот, тоа е еден хормон кој што го лачи хипофизата, односно централниот нервен систем, исто така може да доведе до нередовност во менструалните циклуси, па треба да се евалуираат и тие хормони кои што ги лачи хипофизата. Значи, едно големо хормонско една голема палета на хормонски исследувања правиме иницијално кај пациентките, се со цел да исклучиме дел од други ендокринолошки заболувања и втора цел да потврдиме присуство на овој
јас цело време говорам дисбаланс, затоа што не станува збор за јасно изразени, да речеме, се лача само машки хормони или се лачи само оваков хормон, туку е малку рамнотежата на хормоните пореметена. Инаку кај жените и нормално имаме мали количини на машки полови хормони кои што се лачат и ги имаме во циркулацијата. Но тука преовладуваат, но овде токму така, значи преовладуваат машките полови хормони наспроти женските. Ваквиот хормонален дисбаланс, всушност и долготрајната изложеност на неадекватни концентрации на хормоните во циркулацијата, кај дел од пациентките може да доведе и до хиперплазија на ендометриумот на матката, па да имаме и ризик од ендометриален карцином кај пациентките. Тоа е, значи, зголемување, задебелување. Точно, задебелување на внатрешната обвивка на матката. Меѓутоа, овој ентитет се јавува малку подоцна во тек на животот. Токму поради тоа и овој дисбаланс хормонален е необходно да се третира. Да, како тогаш го третирате, како тој дисбаланс го враќате на некој начин во баланс пред секој оние кои што сакаат свое потомство, бидејќи реков овој синдром ги зафаќа жените кои што се во репродуктивен дел или фаза од животот, но и кај оние кои што можеби сакаат да ослабат или имаат некои други метаболни нарушувања. Реков ти во таа насока оди и терапијата. Така, значи има, зависно од тоа на што сакаме да делуваме, таква терапија и се препорачува. Кога жената не планира бременост, а постои ваквиот хормонален дисбаланс, во тој случај се даваат неколку типа на препарати. Терапија на прв избор се оралните контрацептиви, комбинираните орални контрацептиви или таблетките кои што спречуваат бременост, нели, кои што во себе содржат фина комбинација на женски полови хормони, и кога ќе дадеме женски полови хормони, ќе се намали нивото на машки полови хормони во циркулацијата. Долго време кај нас постои стигма против земањето на овие контрацептивни таблетки, пошто нели сметаат жените дека ќе, не знам, ќе се расипат менструалните циклуси, па не сакаат да ги зимаат. Меѓутоа, прва терапевска опција не се токму оралните контрацептиви. По новите генерации на орални контрацептиви имаат доста ниски дози на хормони во себе. Пред 20-тина години можеби имаше орални контрацептиви кои што имаа високи дози на естрогени и прогестерон кој што имаше, да речам, ги потенцираше овие андрогени компоненти. Сега имаме нискодозни естрогени или естрогенопрогестеронски препарати кои што немаат таков висок ризик од компликации од оралните контрацептиви и кај кои што прогестеронот е делува и како антиандроген, велиме, односно дополнително доведува до намалување на нивото на машките хормони во циркулацијата. Голем дел од пациентките, она на што треба да обрнеме внимание е можноста од појава на длабока венска тромбоза. Тоа е една од најчестите компликации кога даваме орални контрацептиви. Меѓутоа, со овие нискодозни естрогенопрогестеронски препарати, ризикот од појава на вакви компликации или несакани ефекти од терапијата е сведен на минимум. Секако дека пред да се започне со терапија со вакви препарати, пациентката ја прашуваме дали има некаков веќе проблем со венска тромбоза или дали некој во фамилијата имал ваков проблем, и тука малку попредпазливо одиме во координирање на терапијата. Доколку имаме пациентка која што има нагласени метаболни проблеми од аспект на тоа дека има хиперинсулинемија, дека има дислипидемија, тогаш кај овие пациентки можеме да дадеме и метформин. Метформинот во основа е лек за диабетес, но се покажало дека кај пациентките со полицистичен овариален синдром делува добро не само на намалување на вредноста на инсулин во циркулацијата, а рековме дека имаат хиперинсулинемија овие пациентки, туку делува добро и на подобрување на тој естрогено
тестостеронски дисбаланс кој што го имаат пациентките, односно ги подобрува и клиничките знаци на самиот синдром. Постојат и други модалитети во однос на терапијата. Споменав и ќе потенцирам уште еднаш дека нормализирањето на телесната тежина, воведување на физичка активност, редовна, секојдневна кај пациентките, допринесува за подобрување на симптомите. Исто така, постои и една група на препарати од се викаат инозитоли, кои што ја подобруваат таа инсулинска резистенција кај пациентките. Овие инозитоли ги има во многу цитрусни овошја, како што се нели грейпфрутот и другите цитрусни овошја, го има во дињата, ги има во јаткастите плодови, така да и ова се препорачува како можен додаток, да речеме, или да биде дел од секојдневната исхрана. Постојат и суплементи кои што може да ги взимаат пациентките во форма на таблетки кои што имаат убав избалансиран однос на тие миоинозитол и хироинозитол ги викаме, значи фактори кои што подпомагаат да се подобри инсулинската резистенција и подпомагаат да се нормализираат менструалните циклуси и велиме да се зачува ова реалното здравје кај пациентката. Да, и она што последно не помалку важно сакам да го кажам, ќе се вратам на почеток на фактор здравје, а тоа е фактот дека токму овој синдром е водечка причина за неостварување на плодност или нереализирање на мајчинството кај жените, после колку време или каков е пристапот кај пациентките кога веќе ќе може да се нормализира овариалниот циклус или редовните циклуси како гарант за оплодување и натаму остварување на свое потомство. Бидејќи ова е состојба која што нели се третира и се надминува. Да, точно. Значи, ова е состојба која што трае долго време и потребно е долго време и да се зема терапијата за да постигнеме некакви ефекти. Најмалку 6 месеци, а најчесто година, 2 па и 3, пациентките треба да примаат извесен тип на терапија за да постигнеме оптимизирање на хормонските нивоа и да постигнеме ефект на оние нели козметички, да речам, несакани појави што ги има кај пациентките. Никогаш не очекуваме пред да поминат 6 месеци дека ќе може да се воспостави тој нормален менструален циклус, дека ќе може да се врати балансот во организмот, но реков најмалку 2 до 3 години е потребно да се мониторира, следи пациентката. Всушност пациентките ние ги следиме до живот, затоа што имаат нели ризик понатаму во тек на животот да развијат диабетес, понатаму во тек на животот да развијат кардиоваскуларни заболувања, понатаму во тек на животот да развијат ендометриален карцином. Токму поради тоа ги следиме до животно, но споменав, зависно од тоа кој ни е фокусот на терапијата, дали е фокус неплодноста, дали е фокус козметичкиот проблем во смисол на зголемена влакнавост, дали ни е во фокус нередовниот менструален циклус, така ја усмеруваме и терапијата треба да се прима долго време. Да, ви благодарам за гостувањето, за овој начин, би рекол, на многу, многу едноставно презентирање на оваа сложена и пред се комплексна состојба, која што повторно ќе кажам, може да се надмени, да ги охрабриме пациентките, достапни сте на клиниката за овој и другите проблеми, дека тимот ваш и вие лично стоите на располагање. Да. Ви благодарам и секое добро и физичката активност секако и тука е поента која што треба да се практикува. Благодарам уште еднаш. Да, уште нешто сакавте да дополните? Ништо, само ви благодарам и вам за времето. Сметам дека е една доста актуелна тема, посебно во последно време. Голем број на пациентки гледаме со овој проблем и би сакала само уште еднаш да потенцирам на важноста од еден балансиран, правилен начин на живот. Да. Ви благодарам и за оваа поента, секое добро. Доцент доктор Саша Јовановска-Мишевска, субспециалист ендокринолог и воедно медицински директор во јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за ендокринологија, диабетес и метаболички нарушувања, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје, беше денешна ваша и моја гостинка во студиото на Фактор здравје. Благодарам за вниманието и ве поздравувам до следното наше видување. Поздрав и уживајте во денешниот ден.